Како што најавивме денеска, цела Македонија штрајкува во јавниот сектор, а Сојуз на синдикати на Македонија бара поддршка од народните избраници за поднесениот амандман 2806 денара за сите работници одма и сега, или убаво кажано од 1.7, бидејќи знаеме тие пари ни се неопходни со ова се што ни се случува. Двоцифрена инфлација, ценовни шокови, најавена енергетска криза, најавено покачување на струјата од 10%, што понатаму да кажам. Освен да го охрабрам работникот да се избори за своите права, да се избори за својата екзистенција која ни е неопходна во моментот. Затоа ги повикувам сите народни избраници од сите политички партии, нека дојдат денеска, нека дадат поддршката не на Сојузот на синдикати на Македонија, на работникот преку прифаќање на амандманот од 2806 денара одма и сега. Сите оние кои нема да го поддржат ова наше барање во интерес на работникот, наше легитимно право како представници на работниците, како Сојуз на синдикати на Македонија, е од нив да побараме оставка.